Vullnet Ferati, по ранешен пресидател на Управниот одбор на Фондот за здравство, е најверојатен кандидат за министерското место во здравство, потврдуваат од Алијанса за албанците за Канал 5. Одржувањето на седницата на Централното преседателство, најавена за деновиве, на стендбај. Од Алијансата чекаат Амина од премиерот Зоран Заев за и официјално да го достават предлогот за министер. Неколку министерски места во владата по локалните избори останаа празни. Според извори од владеачката коалиција, причината за одолговлекувањето на именување нови министри се несогласувањата меѓу ДУИ и Алијансата за тоа каков состав во иднина треба да има владината коалиција. Интегративците се на став дека Села треба да замине на негово место да влезе ДПА на Мендук Тачи, додека во СДСМ оценува дека Алијансата е подобар партнер. Вела Тачи не доаѓа во собрание и со него тешко ќе се обезбедува кворум во собранието, за разлика од Села. Канал 5 о собраниски извори дознава дека новиот министерски состав во парламентот ќе се најде помеѓу 24. и 27. ноември, пред да започне расправата за предлог буџетот. До тогаш се очекува да се надмина сите разлики меѓу коалициските партнери.